Добар ден, гледате Аргумент, добар ден и за мојот гостин, Џамир Дерала, главен уредник на Цивил медија. Говориме, се разбира, за судбината, неизвестната судбина на Груевски. Како вели премиерот Мицковски, ако Груевски се врати во Македонија, тој оди во затвор. Има правосилна судска пресуда за затворска казна, кога и дали ќе се врати, вели, јас немам никакви очекувања. Постојано одат во Будимпешта, но не знаат каква ќе биде судбината на Груевски. Јас мислам дека многу добро знае што ќе се случува, но во моментов сигурен сум дека и ја гледа деликатната позиција во која се наоѓа, особено во сопствената земја, меѓутоа и во сопствената партија, да се разбереме. Базата на ВМРО-ДПМН не е целосно одлепена од Груевски, а еден дел од членството на самата партија е веќе подолго време крајно незадоволно со политиките на Мицковски, и тоа мислам дека ќе му предизвика многу сериозен проблем. Знаете, кога ќе слета, да речеме, на македонско тло господин Груевски, ако слета, ако во меѓувреме не му текне да оди во некоја земја со која немаме договор за екстрадиција, што најверојатно ќе го направи, освен ако не постигнал некаков договор со Мицковски или со други ентитети кои помалку се видливи, а сепак моќни, за тоа да едноставно ги повтори сите судски процеси, а епилогот од тие судски процеси да го чека дома. Знаеме како изгледаше затворската казна на неговиот братучет во времето на владењето на СДСМ, и тоа сигурно ќе биде една таква варијанта. За после некое време, ова е една од опциите, се разбира, за после некое време судовите одеднаш да бидат толку ефикасни, многу брзо многу брзо да пресудат и да бидат дарежливи, како што одлично идентификуваш. И имаме една ситуација во која тоа ќе биде една транзиција на животот и делото на господинот Груевски во земјата, а веројатно тука ќе има и неколку договори за тоа колку, дали и на кој начин би се враќал во политиката. Во моментов неговата судбина зависи од правните инстанции, од правосудните инстанции, за кои, јас предпоставувам дека ќе се одвиваат на начинот на кој го опишев. Се разбира, ќе бидам изненаден ако тоа нешто не се случи на тој начин. Заради тоа Мицковски, за да се додвори на европската јавност, односно европската престолна Брисел, го кажува тоа со таков речник категорично. Знаеме дека тој често ги менува своите изјави, зависно од публиката на која се обраќа, односно зависно од тоа каков ефект сака да постигне, кај кого. Во одреден момент, тој неретко го гледаме како крајно недоследен во неговите изјави, имаме доста примери за тоа, се разбира. И мислам дека тоа е веќе едно сценарио кое е веројатно добро разработено и кое се финализираше со последната посета на господин Мицковски на Будимпешта со неговиот ментор, сојузник и пријател Орбан, кој сега е веќе во историја. Но добро, кога вели Мицковски не знае што ќе се случува, прашањето за Министерството за правда го бара таму да се праша за неговата екстрадиција и неговата судбина, мислам на Груевски се разбира. Да, добро. Јас не сум вели министер за правда. Тој спомнува дека барањето за екстрадиција на господин Груевски е датира од 2018 година, дека тоа е активно барање и така натаму, тоа се разбира дека е активно барање. Но со тоа
со таа диверзија мала кон Министерството за правда, тој секако дека сака да балансира меѓу одговорноста и да се изземе сами од себе. Дека во рацете на знаме практично судбината на Груевски, а не него. Не сме сигурни дека тоа место ќе остане во рацете на знам во владата, така што сега да видиме дали ќе така ќе биде со најавената реконструкција. Имено тоа е во прашање, меѓутоа едноставно мора да знаеме дека господинот Мицкоски е премиер и дека тој одговорите на овие прашања ги има. Ако ги нема, ќе биде чудно. Заради таа диверзија мала или свртување или споделување на одговорноста со други ресори тоа е само еден мал трик кој трик кон Груевски? Па не само кон Груевски, и кон јавноста, затоа што Мицкоски ќе се најде во една ситуација во која ќе биде ставен меѓу повеќе огнови, да ги наречам. Едниот е неговото членство, другиот е македонската јавност со која релативно лесно се справува заради својата доминација и во медиумскиот и во другите сектори. Меѓутоа ќе се најде и под притисок и под лупа на Европа, односно Брисел. И така натаму. Меѓутоа овие се и сега тоа е тешко да се балансира. Има многу сериозен проблем, а многу поголем проблем му е тоа што нема пари во касата. Така што оние 500 милиони од Унгарија остануваат заробени во Унгарија. Неговиот ландромат, господинот Орбан, е веќе во историја. Тоа значи дека тие 500 милиона од Ексим банка, најверојатно, нели, кои одеа преку кабинетот на господинот Орбан, имаме ситуација во која тоа е запрено. Тоа може и за секогаш да се запре. Може чешмата да ја затвори така што Мачар. На премиерот ќе му остане или да се обрати директно во Кина и да побара средства, што веројатно ќе му биде одобрено, меѓутоа ќе го доведе под лупа на европските институции. Втората опција му е да се обрати во меѓународен фонд, монетарен фонд или Светска банка, да каже слушајте, пропаѓаме, банкротираме, дајте помогнете, меѓутоа тие имаат малку поинакви критериуми за давање пари од кинезите. Така што ќе мора тука да има владење на право, антикорупцијски мерки и така натаму, да има наменско трошење, нема да може да покрива дупки финансиски што ги ветил на одредени ентитети или групации и категории, така што мислам дека тоа ќе му биде многу поголем проблем дури и од Груевски. Добро, околу Груевски уште малку, јас не се сеќавам дека Груевски осиромаши, дека потеклото на имот беше испитувано, дека нешто беше одземено, немој на неговото семејство. Тој има пари поприлично. Трагата на парите не беше истражувана, ниту беше нешто одземено. Едноставно имаме ситуација во која што извонредно богат човек ќе биде екстрадиран доколку не реши да оди на сосема трета локација. А тоа е најверојатната опција. Што е прилично веројатна опција, меѓутоа еве и да реши да се врати во земјата, што ако ги читаме неговите навистина предолги, меѓутоа Facebook статуси изгледа дека е заинтересиран за ситуацијата овде. Така што да ја спаси Македонија. Да ја спаси Македонија. Но и од Мицкоски да ја спаси тоа подразбира. И ако реши да се врати овде, тоа ќе се врати овде како многу богат човек. Да. Затоа што сите овие години тој не беше ни целосно пасивен и не трошеше своите пари, туку се занимаваше со разни бизниси. Нели издаде и книга и сето тоа. И верувам дека овде во земјава, а и во непосредниот регион, има многу пријатели кои би финансирале одредени операции што тој би сакал да ги води. И сите мислам дека добро насетуваме што тој би можел
сака да прави. Тоа нема да биде само еден обичен бизнис. Туку ќе биде нешто за спас на Македонија. Да. Од друга страна, молам? Под наводници. Аха, да. Венко Филипче, лидерот на опозицијата, како вели, бара истрага за тајни договори, прашува дали владата поднала барање за екстрадиција, зашто нема, доколку нема, дали ќе го стори тоа, подсетува на телекомуникации, енергетика, медиуми, финанси, тоа се тие тајни договори за кои сака да бидат отворено, се беше поврзано со кругот на Орбан и сега дали ќе го пресече тоа Петар Маџар. Јас мислам дека господинот Маѓар ќе направи се од себе да го пресече. Целиот тој канал на подземни и надземни влијанија и на бизниси, односно на работење спротивно на европските и демократските стандарди. Коруптивни шеми кои се познати на законите. Како што самиот кажа во вчерашната пресконференција, организирани криминалци, односно организиран криминал на највисоко ниво, што беше извонредно храбра, цврста изјава, и тој сега не може да се повлекува, него го чекаат 30 до 35 милиарди евра во касата на Брисел, ако ги направи сите реформи брзо и тоа до крајот на 2027 година, ако се тече според планот, така што тоа не се мали пари, може да ја престигне дури Македонија во трета земја по раст во Европа. Може би ќе ја истисне Македонија како четврта земја во Европа. Тоа тешко може да се случи. Да, сепак Македонија е доволно моќна финансиски за да може да го издржи тој товар и конкуренција од Маѓар. Меѓутоа, имаме ситуација во која што изгледа дека идниот премиер, нели се уште не е официјално, идниот премиер на Унгарија, сигурен сум дека ќе направи се за да ги прекине сите тие врски, бидејќи прво се штетни за демократијата, меѓутоа уште поважно тие се штетни за Унгарија. Да, за унгарската коруптивни шеми се разбира дека корупцијата секако дека штети на државата и таа каде што доаѓа тоа и на имиџот. Да не зборуваме за инсентивот на Брисел кој рековме 30 до 35 милиарди евра може да испорача до крајот на идната година да ги вбризга во унгарското општество, држава, бизниси и така натаму. И тоа е нешто за кое треба да бидат и веројатно се веќе многу загрижени многу ентитети во македонските и бизнис кругови, меѓутоа и медиумски кругови, па и политички. Така што барањето за истраги кое го иницира или го имплицира господин Филипче во својот настап вчера во јавноста, на кое имаше многу индикативно нервозно реагирање од ВМРО-ДПМН, што исто така кажува многу. Некојаш и она што не е кажано, реакцијата кажува многу, а тоа значи дека тие врски, финансиски пред се, бизнис врски меѓу владата на Македонија и владата на Унгарија, што ја предводеше Орбан, се најблаго кажано сомнителни. И една таква истрага ќе донесе многу непријатни податоци, односно сознанија за луѓето кои ја предводат оваа земја и оваа влада. Маđар ќе покрене истраги. Сигурен сум дека ќе покрене, заради тоа што свртувањето кон Брисел автоматски подразбира ангажирање, односно активирање на механизми кои се многу моќни, кои се брзи и темелни во откривање на тие сомнителни бизниси. Ја мислам дека тоа е една од главните причини за кои премиерот и неговите соработници ќе бидат многу загрижени. Груевски дури може да дојде како добро олеснување во поглед на јавноста, добро олеснување, атрактивен е вака, медиумски, ќе биде експлоатиран, за да се сврти вниманието кон Груевски, за да не се откриваат сите овие
сомнителни бизниси, еве најблаго ќе ги нарекувам, а за кое одлично се сетил господин Филипче да ги потенцира токму нив во вчерашната изјава, заради тоа што тие се всушност корот, односно јадрото, сршта на сериозните проблеми во кои сме биле вплеткани како земја, како држава, во тој, да се изразам како господинот Маѓар, во тој организиран криминал на високи политички нивоа. Тука и Србија, освен Македонија, е прилично засегната. Вучич, заради врските со Путин, иако во Македонија се отврлаат руски врски, не смееме да ги заборавиме тесните медиумски врски, преку кои влијанието е огромно и очигледно. Како вика Кевин Спейси во Usual Suspects. Најдобриот трик на ѓаволот е во тоа да ве убеди дека тој не постои. Впрочем, тоа е цела една оска, каде што поголемиот играч од нашиот премиер е господинот Вучич, кој покрај Орбан има директна линија на соработка со Кремљ. Се разбира, Орбан е најблискиот играч и најблискиот партнер на рускиот диктатор, и тука имаме паѓање на цела една структура. Меѓутоа, паѓање во перспектива, таа не е падната. Мораме да имаме предвид дека оваа еуфорија која ја опфати не само Унгарија, туку цела Европа, па дури и пошироко, гледаме и целиот демократски свет навистина возбудено ја следеше целата оваа изборна трка и катаклизмата на Орбан и спектакуларниот изборен успех на господинот Маѓар, кој според она што го дознаваме и од линкови кои ги имаме директни во Будимпешта, ни самите во ТИСА не верувале дека ќе го постигнат овој голем успех изборен. Советските медиуми такви анализи правеа, дека е невозможно да се победи. Да, имено. Имаме една ситуација во која што откако оваа еуфорија ќе спласне, кога утре ќе се соочи унгарскиот систем со тоа што 16 години се случувало во системот на Орбановата клика, ќе забележат, односно сите ќе забележиме, а и ние имаме едно такво горчливо искуство слично со Груевски, со оној кој го очекуваме да се врати екстрадиран. Едноставно знаеме дека Орбан има инсталации во системот во Унгарија, во институциите, толку длабоко и на тој начин што тешко дека ќе може да се искоренат. Демонтирањето ќе оди полека, многу споро може да биде. А во меѓувреме, да се разбереме, никој нема да го остави да ја остави владата на Маѓар во онака, ајде, повели демонтирај, и ќе ти треба време. Паралелно со тоа ќе има силни притисоци и од ЕУ, но и од собствената јавност. Меѓутоа и од оние ентитети кои сега се во повлекување. И од Орбановите инсталации внатре, меѓутоа и од надвор, од Москва, од Белград, од други центри, да се разбереме, и АФД е тука во таа мрежа, и Лепен е тука во таа мрежа, и Матео Салвини е во таа мрежа и така натаму, така што тие мрежи ќе гледаат да го рекорумпираат целиот систем. Значи тоа нема да биде лесна битка, лесна операција. Знаеме од лично искуство, од собствено искуство, македонско искуство, дека тоа иде тешко и дека знае да колабира целиот процес на крај. Да колабира процесот, едноставно изборните победи и другите политички победи бледнеат. Останува систем кој треба да се демонтира, и тоа е тешкото. И исто така, видите, има и самиот демократски систем има разни заштити.
што се направени за да заштитат демократскиот тек на процесите, а тоа е, например, имате уставни судии кои имаат мандати од 12 години. Со тоа ќе се соочи Орбан. Со тоа ќе се соочи. Тоа е големиот проблем. Имате директори, односно членови на медиумското регулаторно тело кое има мандати од 9 години. И сега, тие се инсталација на Орбан. И тие ќе го штитат медиумскиот простор кој го има за контаминирано Орбановата клика, колку што можат повеќе, како што го гледаме тоа ние во нашите македонски услови. Ние сме одличен пример за тоа. Имате Уставен суд, рековме, во други тела едноставно, не знам, антикорупцијска, антидискриминаторска и така натаму и така натаму. Може ли да кажете зошто изгуби Орбан, да објасните, ако анализите на светските медиуми велат дека демократијата, а и тоа се разбира, историско искуство, не е проблем демократијата. Проблем е осиромашувањето на граѓаните. Тоа се случи во Унгарија, зашто ако имате автократски, диктаторски режим, се разбира дека постои една клика која е корумптивна, а се останато тоне во сиромаштија. Тоа е една од причините и секако дека е една, ако не е главна, тоа беше меѓу трите главни причини поради кои едноставно унгарските гласачи, граѓанки и граѓани, му го сртаа грбот на овој режим. Се очекуваше дека тој има многу посилна база во руралните средини, меѓутоа очигледно е кај ним паднал жетонот или им прекипело. Не успеа ни онаа операција која ја спроведуваше во изминатите месеци Орбан со купување на гласовите кај социјалните случаи и особено кај ромската популација, кои според проценките на Советот на Европа се околу 700.000 во земјата, според унгарскиот попис е двојно помалку, но не е битно, сепак е значајна бројка. Не му успеа ни таа опција. Исто така постојат сомнежи, постојат индикатори дека неколку други држави околу, пријателски, вклучително и на нашата земја, дека му помагале и логистички, односно во дигиталните операции за амплификација на алгоритмите и така натаму и така натаму. И што нели ние имаме искуство и уште од американските избори 2016 година и така натаму. Не е исклучено сето тоа да е се уште многу активно. Како и да е, имаме една ситуација во која господинот Маѓар раководел со операција која не трае 6 месеци. Или 3 месеци, или 3 недели. Се работи за 2 до 2,5 годишна операција со учество на илјадници луѓе. Тој вчера им се заблагодари јавно на 50.000 волонтери, да се толку не се толку, сигурен сум, меѓутоа сепак се работи за структура од илјадници луѓе кои 2,5 години интензивно работеле на ова. Наспроти системот на Орбан, кој исто така ги притискал и тоа да се разбере. Јас лично се познавам со една активистка која мораше да си замине од Унгарија, сега живее во Лондон, заради притисоците кои судско-полициските притисоци кои ги трпеше во Унгарија како членка на think tank организација која се занимаваше со мониторинг, меѓу другото и со мониторинг на изборите, меѓутоа и на демократските процеси. Меѓутоа, оваа структура која водела ТИСА е голема и тоа влијае. Значи, не можете вие доволно, не е доволно да кажете луѓето им прекипе, осиромашиле и сето тоа. Да, осиромашиле и многу сиромашни нации се уште веруваат во своите диктатори. И ги сакаат, и ги тетовираат на рамењата и така натаму и мислат дека некој друг им е непријател. Како што се мигрантите, Украина, Володимир Зеленски, знаеме дека последните месеци антиукраинска беше изборната кампања на Орбан. Но во европска земја е полесно да се победи.
Во европска земја е полесно да Мислам, се победи. демократски процеси да настапат. Полесно да се победи заради тоа што тука европските, демократските европски држави помогнаа на вистина, рекоа чекате малку, видите какво е мешањето, или она што се случи со Венс долета, го прати Трамп, го прати својот заменик за председател поддршка на Орбан, за поддршка, кој од сред Будимпешта се бунеше против бриселското мешање во изборите на Унгарија. Но и Мицковски беше многу смешно. на Господинот средба со Мицковски Орбан. исто така беше на средба со Орбан, не само за бизнисите, туку и за поддршка, односно да понуди сервиси кои што ги има тие капацитети овде на располагање. Се разбира и со злоупотреба на државните ресурси. Тоа не се сомневаме, нели? Меѓутоа и не само тој, Вучич видовме дека се вклучи во безбедносна операција, но во последен момент се не го кажа единствен збор кој ќе му дадеше малку ветар во грбот на Орбан. А тоа е дека мигрантот што е уапсен, според скриптата требаше да каже мигрантот од Украина, што е уапсен, сакал да го постави експлозивот во близина на... Што беше отфрлено од страна на Унгарија. И исто така беше отфрлено од страна на Унгарија, знам, но зборуваме за разни операции кои ги видовме. Тоа што го видовме, сметете на тоа дека уште 10 пати по толку не сме виделе. Да. Не знаеме што што како се на времето случува. прислушуваните разговори што ги слушнавме, најмалку 10 пати по толку не слушнавме и не знаеме ден денеска што точно се случувало во режимот во Македонија во тој период. Се разбира дека во операцијата за спас на Орбан се вложени многу сили. Меѓутоа со помош на вредната работа на ТИСА како опозицијска сила во Унгарија во тешки услови, 2,5 години и како резултат на поддршката, демократската поддршка јавна на Брисел, со помош на 30 милиарди кои звецкаат како инсентив кој не е за занимарување во услови кога просечниот унгарски граѓанин или граѓанка осиромашуваат и конечно не влијаат толку многу наративите за опасните мигранти или опасните украинци или други предавници. Стравува. Мораме тоа да го кажеме. Има слична политика со Орбан. Тој има не слична, мислам дека има иста определба во поглед на мигрантите. Да. И тука не очекувам. ЛГБТ заедницата и така натаму, тоа се конзервативни кругови, ние тоа не треба да очекуваме не знам какви спектакуларни промени во тоа, меѓутоа она што е најспектакуларно е свртувањето целосно свртување кон Брисел, кон европските вредности, кон демократските вредности. Наспроти Русија. И напуштање на рускиот брод. Да. Од вчера веќе не е тоа руски чамец. И каде што се пренесуваат тајни информации и разговори од Брисел. Видовме како сијата со Лавров. Со тоа што повторно ќе кажам, не треба да бидеме да очекуваме не знам какви чуда, тоа ќе биде тежок, болен, проблематичен процес кој може ќе се враќа назад во некои моменти, меѓутоа мислам дека Унгарија е на добар пат, со одлична перспектива. Украина ми се испушти да кажам, сакав да кажам дека сега можеме да очекуваме со откочат сите процеси во поглед на воената и хуманитарната помош за Украина, што е исто така апсолутно важно и е уште една причина за нервоза не само кај Путин. Не само во регионов, токму кај Путин во Кремљ. На крај сме. Јас мислам дека уште еднаш, можеби трет пат, мора да се знае дека ние како земја треба да земеме пример од ова.
Исто како што можеме да послужиме како пример за идниот развој на Унгарија, и исто така да не очекуваме чуда, заради тоа што изборната победа може многу лесно да избледне ако не се земат работите цврсто в раце. И тоа исто така е да порака и до нашата јавност. Благодарам што бевте гостин, Џабер Дерал. Благодарам и вам. Благодарам што не гледавте. Пријатно.